Добро, почитувана колешке, ја вака, сега навистина нема смисла и не ни планирам со вас да се расправам. Со вашите збори, уствари не беа ваши, не беа ваши, со вашата претходничка. Од овоа место, она тука викаше: „Кило мевце, па сега 2 кила мевце. Мрсничко ќе си јапнат луѓето од имал.“ Па затоа, бе, луѓе, овоа ваму е, ова е пародија веќе. И затоа јас со вашите збори, да се биде сериозен у ваква околност, со вакви претходници, кои што сега критикуваат, ја мислам дека нема смисла. Па затоа мораме вака малку. Ајде, 26.000 минимална плата. Кажете ми колку мислите дека зимаат минимална плата. Е, вие кажете ми. Вистински минимална плата. Може би се бројат 2-3% таму, колку и да беа по статистика. Гледав некои статистики. Во промили се бројат, колешке, во промили. Во промили. Оти вие ги научивте таму дека можат на рака да им даваат доплати. Е, па сега ДПИ прави контроли, УJП прави контроли, Трудова инспекција прави контроли, затоа се зголемува бројот на вработени. Така, немојте да мислите дека вие нешто, ако ја зголемите на 28.000, дека пак голем дел ќе зимаат 28. Нема да зимаат. Пак ќе зимаат шоферите по 100.000, пак ќе зимаат градежните по 70.000, само со тоа разлика што сега 90% ги зимаат во џеп, а кога ќе се воведе ред во државата, тие ќе си влезат онаму каде што треба и ќе си се плаќаат придонеси за тие средства. Благодарам.